На местото на новата локација на новиот градски пазар сме, градоначалниче, кога ќе стартува? Така, денес сме на новата локација за градски пазар. Од среда, среќно, ќе почне со работа овој градски пазар. Тука имаме пазар со капацитет од 40 на тезги за продавање на секојдневна стока во делот на земјоделието и овоштарството и имаме обезбедено паркинг, околу 20 на паркинг места кај што може да си доаѓаат самите купувачи да бидат удостоени во делот на паркингот. Овој пазар е предвиден да работи од среда па натака, ќе работи паралелно со сегашниот градски зелен пазар кој што го имаме. Нормално, тука тезгите и издавањето ќе бидат со пониски цени со одлука на Совет и одлука на ЈП Комуналец, се до почнување на реконструкција на постоечкиот зелен пазар, тогаш ќе ни остане само овој пазар и во иднина би го задржале да имаме два пазари. Еден модернизиран кај што е стариот пазар сега и овој пазар да си биде во функција на секојдневното купување на граѓаните. Знаете дека ова е тука новиот дел од градот, густо население, претежно стамбено колективно живеење, млади луѓе, така да мислам дека ќе биде од корист оваа локација, која што претходно беше напуштена локација, сега е урбанизирана и е фактички во функција на граѓаните. Реконструкцијата на стариот пазар треба да почне негде февруари месец, тоа зависи од донесување на ДУП-от. ДУП-от е веќе во министерство, немаат некои поголеми забелешки, очекуваме или до крај на година, најкасно до 15 јануари да биде одобрен. Штом го одобрат ДУП-от, веднаш го порачуваме основниот проект, кој што треба отприлика 31 дена да го завршат. Физибилити студија е направена, проектна задача направена. Отприлика нашите пресметки првични се дека ќе кошта околу 70 милиона денари, паркингот и пазарот. Изведба по она вака што како габарит на објект можеме да го замислиме, не би требало да биде подолго од година дена до година и пол да се изведи и се направи тој градски пазар во еден модерен стил со затворен дел за пазарење, со одвоен дел во делот на млечни производи, зеленчук, овошје и така натака и минус две гаражи за паркирање. Директоре, нова локација, дали ќе има некои нови услови за трговците и пазарџиите? Да, значи, како што кажа градоначалникот, продолжува инвестицијата на општина Кавадарец во соработка со ЈП Комуналец. Станува збор за нов пазар кој што, како што кажа веќе градоначалникот, ќе работи паралелно првично со веќе постоечкиот градски зелен пазар. А што се однесува до цената на изнамување на тезгите, ќе биде 20 до 30% поевтино за разлика од досегашните цени и уште една новина е тоа што има одредена локација за продажба, за трговија на овошје, зеленчук на големо. Тоа е првичната замисла. Инфраструктура? Инфраструктура, во наредните неколку денови ќе почнеме со покривање на тезгите и со изградба, тоест со монтирање на времен објект за простори за вработените на пазарот.